إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحباء. Прашање кое многу луѓе ги мачи на овој дунјалук, и најбогати и најсиромашни, и учени и неучени, е прашањето која е целта од овој дунјалук, која е целта од постојањето на човекот на овој свет. Бидејќи човек кога ќе научи, кога човек ќе научи што е целта од негово создавање, зошто Аллах го создал на дунја, зошто Аллах Джелешано го ратисал на овој свет, тогаш многу полесно ќе знае да живее на оваа дунја. Меѓутоа, тешко е кога човек не знае зошто дошел на овој свет. Тешко е човек кога не знае својата цел, зошто иде во џамија. Тоа е најтешко. Кога човек не знае зошто пости, зошто клања, и тогаш неговите ибадети стануваат безвредни. Затоа и најголемите филозофи на овој свет и сите вери и идеологии се прашуваат што е целта на овој дунјалук? Која е цел на овој свет? Зошто сме додени на овој свет? Кој може да одговори на ова прашање освен Господарот Аллах Джелле Джелалуху? Зошто знае само Аллах да одговори, бидејќи кој дал живот? Кој го дал животот, само тој знае да одговори зошто е животот. Тој што ја создал пералната, тој знае најдобро зошто е создадена пералната и како најдобро може да функционира. Хува јухи ва јумит, вели Аллах во Куран. Јас сум оној кој дава живот и кој дава смрт. Е оној кој дава живот, тој знае зошто е овој живот даден. И затоа, пример, најголеми филозофи денеска, што учат, викаат, Аллах го создал светов, планетава, земјава, и потоа го заборавил, како Платон, тој голем филозоф, нема факултет, нема универзитет кој не се учи за него. Кај го заборае. Пак Аристотел вели, Аллах го создал овој свет и потоа за забава, за игра. Додека еден арапски поет, Али Мутенебби, вели, јас дојдов, зошто дојдов, не знам. Јадам, пијам, спијам, што ќе биде со мене, не знам. Тие се, значи, работи кои неверниците не може да најдат одговор. А кога верникот ќе најде одговор, тој има цел. Тој има цел во својот живот. Аллах Джелле Джелалу во Куран вели: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Во Суре Зарјат, 5-6 ајет, вели Аллах Джелле Джелалу: јас не ги создадов. Јас не ги создадов джинните и луѓето, освен да ме обожуваат. Вели Ибн Аббас, да ме запознаат. Кога луѓето ќе го спознаат Аллах Джелле Джелалуху, како што вели Ибн Каймер Джози, еден голем исламски научник, кога луѓето ќе го спознаат Аллах, нема асуху, нема да греше. Луѓето не го познаваат Аллах Джелле Джелалуху. Човек да го спозна Аллах Джелле Джелалуху, Аллаху Акбер, Аллах најголем. Човек да е свесен дека Аллах најголем, нема да греши. Човек да е свесен дека Аллах го гледа, нема да греши. Ама човекот не е свесен. Не е свесен дека човекот Аллах Джелле Джелалуху инна раббаху кане бихи басира, вели Аллах во Куран. Инна раббаху кане бихи басира. И на вистина твојот Господар те гледа. Па прави што сакаш. Прави што сакаш. Како што вели Аллах во Куран. Ва мен шаа фалиумин, ва мен шаа фалиакфур. Кој сака нека верува, кој сака нека не верува. Дали тоа значи дека Аллах ни дал избор, бидеме, сакаме бидеме верници или сакаме бидеме неверници? Ти кој можеш да си, прави што сакаш.
Да ли тоа значи дека тој може да прави све? Или последиците ќе ги сноси? Така Аллах Джелле Джелалу. Прави што сакаш. Сакаш биди верник, сакаш не. Сакаш одзви се на езан, сакаш не. Тоа е твое право. Ама последицата ќе ја сносиш. На дунја може би. Ама на ахирет сигурно. На ахирет сигурно.